Ана Голејшка Џикова за своите жени. Ги сакам своите жени. Оние со збор, со светост во своите вени, што јаваат оган и безбедни стигнуваат на другиот крај од светот и векот. И немаат никогаш стравови, го знаат лекот. А тоа е да не се плашиш од ништо, да го скршиш небото што лити, сошивајќи мисли од звезди и храброст. Во нивните коси цветот земен се кити. Ги сакам своите жени. Оние со кои учиме басми и басни. Крадам знаење, насетувам баења и високи врисоци што најавуваат борба. Ги сакам и кога сонуваме качени на ветрот и градот, кога носиме срца на ревер ко ракотворба. Ги сакам своите жени, тие што создаваат со раце и крст на чело. Нивните брчки, забала и стапала, колкови и месо, се изворно, демек дело. Жена на жена на жена и ја месечева мена. Таа секој пат е нова, одново полна. Во секоја од неа гледам садење луди билки, грижа за земјата, за светот, за децата, за цвеќињата, за имињата, за правата, за слободата. Гледам непокорливост волна. Ги сакам своите жени. Во мене секоја од нив остава трага, ме запишува и ја читам. Живееме едни крај други, знаеме се што сме и што сме биле. И среќа и тага, и што со нив скитам. Благодарам.